Започнаа активностите за изградба на ново мултифункционално спортско игралиште во Велгошти. Во моментов се врши расчистување на теренот, пошто следува санација на ѕидовите, поставување на нова ограда и нови реквизити, информираат од Општина Охрид. Околу 50-тина фотографии од првиот Охридски пливачки маратон утре за прв пат ќе бидат прикажани пред јавноста во склоп на програмата за овогодишниот пливачки маратон. Бесплатен влез утре по повод празникот 8 септември во објектите на Завод и Музеј Охрид. Културната манифестација Отворен ден за граѓаните започнува во 11 часот. Мицкоски поднесе иницијатива за референдум за престанок на важење на договорот со Бугарија. Очекува денеска во подрачните канцеларии на ДИК да бидат собрани 100 потписи за таа да биде доставена до собранието по празникот. Времето утре сончево со мала до умерена локална облачност. Температура во интервал од 14 до 26 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.